Еве сме сега тука, директоре. Излезете и известете не за платите. Што се случи со нашите плати? Со здравственото осигурување? Погледнете ме во очи и кажете ми грешиш. Не е точно ова. Ке кажеш вака и вака, како што правите. Во оваа голгота ги повлековте и нашите семејства. Ни создадовте на нас болести, на семејствата наши стресови. И сега што понатамо? Не известивте навреме за ситуацијата дали пропаѓаме или се селите во соседна држава. Дојдовме по отказите, ве баравме да излезете да ни кажете кога точно плата, господине Марсел, зашто 3 недели не лажевте, парите се тргнати, патуваат да легнат на сметка и ке ве исплатам.